Здрава храна за детство без мана, беше мутото под кое децата од детската градинка Срничка во аеродром, во објектот Чикорча, на своите помали другарчиња, им приредија незаборавна забава, за тоа што значи да се конзумира здрава храна. Малите Срнички, облечени во интересни облеки, рецитираа песнички, со своите родители подготвуваа сендвичи и изработија прекрасни фигури животни од овоши и зеленчок. Целта на оваа приредба беше децата уште од мали ноза, преку игра и забава, да стекнат здрави навики и да се запознаат со придобивките од здравиот начин на исхрана. Ох, колку сум умен, колку не имам си ова шата и баш не ми е мила. Аз сум деца хамуди, со болести 300. Ајде ја пицате како мене иста. Може да сватите, но децата одуват по нас доматите. Да си има многу витамин, јаглен, хидрата и протеини. Кропчето наше, здраве наше. Има витамини и не чува зима. Децата треба да научат уште од рана возраст. Кои се последиците од нездравата храна? Пици, хамбургери, хот-дози. И истите да ги замена со здрави и свежи продукти кои ни ги дава природата. Оваа приредба, дечињата од градинката Срничка на помалите другарчиња им ја пренесоа пораката. Хамбургер и пица повеќе поглед нема да ми краде. Од денес, секое дете само здрава храна ќе си јаде.